Почитувани гледачи, добре ни дојдовте во уште едно најново издание на неделниот музички магазин Наша сцена. Сите бројни музички новитети од македонската естрада токму во оваа наша сцена, што се случуваше во изминатата недела. А тука сме во преубавиот амбиент и декор на нашите нови пријатели. Салоно за мебел Зенета, кој што се наоѓа во Охрид, односно непосредна близина на Лескоец. Посетете го нивниот салон, бидејќи има што да погледнете. Накратко, во оваа наша сцена ќе погледнете промоција на она што е сработено во сработка со Импродукција и момците од Да Капо Бенд. Разговор, односно интервју со Кирил Белистојановски и професорот Гоце Џуклевски, две врвни музички охридски имиња, како и Цаки Кисми, кој што беше дел од неодамнешната забава во Швајцарија. Гледајте не. Започнуваме со најновата наша сцена. Како што кажавме во самата најава, неа ќе ја започнеме со промоција. Она што најново го сработија момците од Да Капо Бенд и на некој начин со тоа ја заокружуваат ова 2018 година. Нивниот проект со стари препеани македонски песни. Уживајте! Da gi vidiš, sestro, da gi vidiš.
весела, друга тагова. Първа за нея пея сватови, друга за мене жал за деспи. Yeah.
Следно ќе го погледнеме во оваа наша сцена се 20-та врвни охридски музичари Кирил Белистојановски и професорот Гоце Џуклевски. Неодамна тие беа гости во импродукција и поприкажа бројни музички новитети, односно што се случува кај едниот, а што кај другиот, повеќе од разговорот со нив. Почитувани гледачи, посебно ми е драго што токму денеска во оваа наша сцена имаме две врвни познати охридски музички имиња, а тоа се професорот Гоце Џуклевски и добро познатиот охридски музичар Кирил Белистојановски. Добрини дојдовте во наша сцена. Добро ве најдовме. Така. Благодариме на поканата. Така, и ви благодариме и за тоа што вие ја прифативте поканата да бидете наши гости. Па, ајде ве најнапред ќе започнеме со она што еве предмалку кажавте, го ветивте и сега го стваривте и веќе дојдовте да го предочите пред нашата публика. Што е ново на музички да, план? Во минатото гостување на вашата емисија, на вашата програма, така? ИнТВ телевизија, ветивне ново CD со песни, така да и тој го исполнавме. И пред неколку дена излезе новото CD и сакавме каде што и минатиот пат ги запеавне песните, да ги презентираме и целето го презентираме кај на вашата телевизија, ИнТВ телевизија. Така, одлично, баш ми е задоволство и привилегија што е тоа токму така, новото CD. Веќе еве гледачите ќе може да го погледнат, готовиот производ, што би се рекло, со 7-8 песни на него. 7 песни и едно оро, так, кое што има и видео запис во вашата так, телевизија. Така, во соработка со нас. Ајде, Кирил, нешто повеќе околу песните, за како формат на песни станува збор, со кој се соработувавте на музички план? Песните се од македонски ритмови повеќе, така да има балади, може да се иста и Љубена моја, таа и е крстено сето по песната Љубена моја, таа е карактеристична балада. Лични охридјанки, тоа е мојата прва песна со мој текст, каде што настапив на Охридски трубадури пред 2 години, 2016-та. Запејте, другари, е една весела песна со 4/4 ритам музички, што би ми кажале. Летен дош исто така е во подвижен ритам, 9-осмински, значи, тука повеќе значи ритмови, повеќе интересни теми има, мелодии. Алтан срце е последната моја песна, која што се сними пред недела дена. Така да таа и таа има во CD-то. Таа ми е посебно драга и интересна како последна песна. Така. Нешто интересно има новина, ќе ја чујете покасно. Така. Љубов да ти подарам е песната која што изведов на последниот Лешочки Фолкфест 2018 година со Милица Кузмановска, на музика Гоце Џуклевски, Гордана Тасенска текст и аранжман Сашо Ливрински. Златен прстен и та една карактеристична песна, Охридска шалгија, веќе кажав, во понова верзија, джез верзија, ја снимив на овдека за ИнТВ и така. Така, некако... Отприлика се... се склопот на песни и едно оро во ова моја прво CD. Така, одлично. Се надеваме нема да биде и последно, значи тоа ќе биде како почеток на некој начин увертира. Професоре, што е ново кај вас на музички план?
Јас најпрво би го дополнал мојот драг колега и пријател со кого последните две години се работувам. Значи се работи за авторско CD, музиката е, би сакал нели да споменам, на сите номери, на сите песни е моја. Да, добро е да се спомени тука, пошто вие поставивте прашање со кој екипа се работувавте, добро е да се спомени тука дека како текстописти се ова и познатиот Огнен Неделковски, кој што е мој драг пријател и долгогодишен соработник, веќе професорката Гордана Тасовска, ја спомнавме, тука е еден помлад автор, кој што потекнува од нашиот Охридски крај, Илчик Ѓорѓиевски, но тука е и познатиот Орци Зафировски, но тука е и аранжерот, исто мој драг и долгогодишен соработник Сашо Ливрински, и како аранжер на една номера се јавува и мојот внук, кој што е професор по музика и колега на Кира. Так. Значи, добро е да се спомени сепак таа екипа. Да. Токму така. Со овие луѓе соработувам јас полго време. Така. Инаку, како дојде до соработката, да кажем и тоа со Кире, пред две години изрази желба да соработуваме, пошто претходно слушал дека јас правам добри песни и убави. Јас го прифатив неговиот предизвик, Кире си пее одлично, многу коректно, многу е музикален и пее публиката која што има мерак, би рекол, или мотив да го земе тоа CD или да го слушне, предпоставам покасно дека ќе биде тоа ставено и на YouTube и на некои други социјални мрежи. Ќе имаат можност да слушнат навистина квалитетна музика, квалитетно испеано, квалитетно исвирано, многу добро аранжирано. Значи се работи за CD која што има и уметничка вредност. Така. И естетска, да не заборавам. Ути се помалку и помалку, за жал, ова морам да го кажам, јас сум долги години на естрадата, се помалку и помалку, за жал, има естетска вредност, оно што го слушаме, што го некои луѓе го прават. Значи, повторувам, музиката мора да има уметничка и естетска вредност, за так. Да биде квалитетна и да живее полго време. Так. На некој начин се повеќе се провејуваат охридски атрибути низ ова CD, од она што може да се заприбети во насловите на песните. Па Охрид секогаш била инспирација за нас. Так. Так. Значи и во текстовите, и во мелодиските линии, сепак мислам дека Охрид има едно најубавите староградски, мислам едни од најубавите староградски песни, или староградска музика се наоѓа токму во Охрид. Така. Јас сум задоен со староградската и чалгаџиска музика уште од млади години, пошто моето детство и некаде до младинските години со завршувањето на гимназиските денови во Охрид, јас живеев всушност во Охрид и уште од малечок слушав убава охридска музика. Така, колку таа охридска музика, токму тоа сакав да прашам, тие тајфата на садило, честопати знаеме да го кажеме, да го потенцираме, успевате или настојувате да ги внесете тие звуци во сегашната, помодерна музика? Па јас сум еден од редките, заедно се разбира со Сашо Ливрински. Тој е исто влюбеник во покрај што не потекнува од овие краишта. Влюбеник, голем влюбеник е во охридската чалгија и кога ќе му дадам идеја дека таа мелодија што му ја давам, дека сакам да прозвучи чалгачески, во охридски стил, со задоволство го прифаќа. Значи, мојот предлог и че имаме веќе доста такви песни направени. Во тој стил има и тука, тој, ако ја слушате лични охриджанки, ќе видите колку има тука охридско елементи, чалгаџиско, трубадурско. Но и со други пејачи имам направено во тој стил многу такви песни, испејани се на Охридски трубадури фестивалот. И ќе споменам попатно со Војо Становски имав одлични песни. Едната се вика Пеј Охриде, која што е многу трубадурска песна. Кога ќе слушате, мислите дека ќе добиете печаток дека тоа е изворна песна охридска, а всушност е авторска моја. Со таа песна се сеќам, дојдовме и награда на Охридски трубадури фестивал за најтрубадурска песна. Но тука е и Мова Деспина со групата Тути Фрути, која што за жал веќе не постои, таа скопска група. И таа песна испејана. Значи, не говорам за оваа Деспина, ќе ја грабиме тука, Мома Деспина е моја авторска песна, која што звучи навистина многу охридски. Па и мој мерак, која слушате со Милица Кузмановска, која што освоивме три награди на фестивалот Охридски трубадури во сега далечната веќе 2002 година.
и таа звучи многу трубадурско, чалгаџиски, рекол охридски, и да не набројам, пеј Охриде, добра ноќ мој Охриде, е мој Охриде, тоа се песни кои што звучат премногу, испејани се од грлото на Милица Козмановска, но тука има и една песна која што се вика Нека памети, и тоа е исто, звучи многу охридски, испејана од грлото на Сузана Спасовска, со таа песна освоивме прва награда во жирито пред неколку години на Охридски традури. Тука е мојот брат учет Мирко Вратовски, кој што испеа за Охрид овој сезонот песни од моето творештво. Одлично. Богата музичка ризница, во секој случај голем репертуар на песни посветени посебно на Охрид. Па има еден посебен проект кој што се кој што е наследен како Охрид во музичкото творештво на авторот Гоце Џуклински. И поподно да споменам дека јас имам веќе преку 120 музички дела направено и снимано со многу автори и пејачи, мислам вокални солисти, но и инструментална музика која што изведувам јас на хармоника. Ке најдат ли тие место сите тие 100 музички дела на 120. Се така. Ке најдат ли некое соодветно место каде што ќе бидат зачувани за како трајни вредности? За среќа, повеќето нив се зачувани како трајни вредности во Македонската радио телевизија. Значи да не заборам да споменам дека јас кога се појавив за прв пат на естрадното небо во Република Македонија, јас всушност почнав како соработник на Македонската радио телевизија. Значи имам снимено премногу композиции, многу композиции, можеби преку 50 самоорски мелодии со големиот народен оркестар при Македонската радио телевизија, и песните кои што се снимени во М3 студиото во Македонската радио телевизија сите се наоѓаат во фонотеката и под назнака како трајно музичко творештво кое што си ќе си остане и кога ќе ме нема мене. А инаку да споменам и тоа дека сето тоа музичко творештво мое е ставено на 18 носачи на звук. Значи 18 носачи на звук. Ова е... 19. Па така нешто. Значи како што реков пред малку, се работи за моја авторско CD, музиката, како автор на музиката се јавам јас. И се разбира автори на текстови, автори на аранжмани, различни мои соработници. Му честитам еве во оваа пригода на Кирил и му посакувам уште многу песни, не мора да бидам јас авторот на неговата музика. Сакам во оваа пригода и да кажам дека задоволство ми беше да соработувам со него. Тој е образован музичар и е човек кој што знае и да слуша, кој што знае и да соработува, кој што знае и да комуницира, и кој што е многу педантен во својата работа. Тој и тоа ме радува. Значи, сепак ние на некој начин продаваме уметност, а не некоја, би рекол, вулгарна музика и така. Така. Кирил, колку си ти како послушен од страна на професорот? Зборови, комплименти на Батегоце. И јас посебна чест и задоволство ми беше што како главна вина за мојата прво CD беше Батегоце. Тој ми ги направи сите песнички овде што се, и јас се надам дека со работката ќе продолжи. И сум крајно изненаден од репертуарот што, односно од мелодичноста на мелодиите што ги исполнам во оваа CD. Одлично. Одлично. Годинава, Кирил, немавте настап на Трубадурите, но сепак белешевте пак повторно фестивалски настап на Лешочкиот фестивал. Да. Беше планирана песната «Љубов да ти подарам» за Охридски Трубадури, но колешката Милица Гузмановска, со која што исполнуваме ова дуетска песна, имаше приватни аранжмани во странство, така да се одлучивме да имавме покана од Сузана Спасовска да настапиме на Лешочкиот фолк фест со истата, со оваа песна «Љубов да ти подарам», и настапивме со неа таму, успешно. Како помина настапот? Бевте ли задоволни од вашиот настап? Како реагираше публиката на песната? Па публиката одлично ја прифати музиката. Да. Мислам дека и песната си двоеше, си имаше стилски македонски примеси. Еве Батегоце. Повелете. Добро, веќе кога ми дававте збор. Песната е одлично прифатена.
таа веќе има и на YouTube. И со сите музичари кои што се среќавам последните, би рекол, денови и недели, ми го кажуваат истото дека е песната одлична, одлично испеана. Морам да споменам Милица, еден од најдобрите вокали во Република Македонија. Има и многу добар текст, има убава мелодија, убав аранжман и песната мислам дека ќе живее без лажна скромност. Така, одлично. А иначе пред малку ме прашавте кои се моите имени планови. Јас покрај што работев на овој материјал со мојот драг колега Кирил Станов, Бели Станевски, подготвувам веќе и не знам кој е веќе поред, моја авторско CD со орски мелодии, со инструментални мелодии. Повеќето се снимени, помалиот дел е направен, мислам кој што не е снимен, веќе го имам како материјал подготвено, но се уште не е снимено. Не е снимен и се надам дека следната година имам покана и од собственикот на Мистер Компани веќе да подготвам материјал за ново, би рекол, инструментално CD. Меѓувреме ова CD да го спомени и тоа дека е отпечатено преку Мистер Компани. Имаме одлична соработка со Зоран Дамјановски, во ова пригода ја го поздравувам. И уште еднош споменувам дека сум поканет од него, всушност моите фанови кои што сакаат да ме слушаат со армониката, веќе му се јавувале и прашувале дали има нешто ново, говорам за инструментална музика, так, орска инструментална музика од Гоце Джуклески. Так. Продолжувам понатаму да работам исто со еден млад исто пејач, Охрид, Джоко Дичовски. На тоа настапив јас и со Мирко Вретовски, со заедничка композиција на Охридски Традури. Да не заборавам да споменам дека на Лешок, фолк, така беше, фолк. Имав јас настапив со, бев застапен со две мои композиции, втората песна ја испеа Сузана Спасовска. Значи имав одлична уште една песничка, која не песничка, тука песна, песна која е многу весела, ведра, четири четвртински такт, мислен ритм и таа одлично прифатена, како не прифатена никога. Ја пеја Сузана Спасовска, така. Секако. Значи, работам постојано. Така. Предлагам да направиме кратка музичка пауза со најновото од Кирил Белистојановски. Станува збор за Алтан срце песната, па да погледнеме неа. Твоите усни како локум кадарма и чак
сестрам знай, мила, ноќа ќе ти следам, срце да ти ветам, алтан срце, немој не го бивај. И би посово да зошто брзаш дома, улап ќе сестрам знай, мила, ноќа ќе ти следам, срце да ти ветам. Продолжуваме понатака со разговор во нашето студио. Прекрасни музички звуци, морам да дадам позитивна критика. Благодариме. Така, она што е веќе зад нас е бурниот летен период, кој што навистина за вас музичарите представуваше макотртна работа, задоволство, музичко задоволство, на некој начин бевте дел од сите оние музички збиднувања на Охридско, ете и Струшката ривиера, ќе кажам. Па, каде се бележевте настапи, Кирил? Па ова лето го поминав Свети Наум на островото, таму бевме доста ангажирани и нормално имавме уште некоја приватна забава, свадби имавме и крштевки некои настрана од островото што беа. Имаше многу музички звезди што настапија во острово што ги пратевне, што свиревне заедно со нив. Годинава Фрајле беа, пота Галија, да. Галија беа исто, така заедно се дружевне. Поминавме многу убави денови. Така да летниот период го ни беше доста ангажиран и поминавме прекрасно, мислам. Така. Кој ви остави повеќе впечаток, Фрајле или Галија? Па добро, друштвени, Фрајле се так. Многу друштвени и перфектни, мислам, особи. Така да и Галија супер, си се друштвени исто, многу убави моменти поминавме заедно и така. Така, одлично. До. Така е, токму затоа прашав. Токму за Фрајле се е стварно супер, мислам, премногу поминавме. Да, девојките се феноменални, значи направија навистина атракција на некој начин. Па сега и за некоја недела и во Скопје се изни или ова недела сега се потоше за некој ден. Така. Колку инструменталната музика го доживува својот бум? Е, може би повеќе прашањето за професоров, со оглед на тоа што тој повеќе се занимава со инструментална музика. Да, добро, со инструменталната музика од секогаш мислам дека беше актуелна во Република Македонија, па и во соседството. Така. Јас познам многу гармоникаши кои што говорам и за Република Македонија, но и во соседството, кога реков во соседството, мислам на Република Бугарија и Република Србија, кои што си компонираат во таа насока и вадат добар материјал и така е. Ако говориме за во соседството, најтазе примери ми се дуплите цединја, двојните цединја на големите мајстори на хармониката, едниот е Любиша Павкович, другиот е Бранимир Джокич. Гледам реклами на српската телевизија. И ме радува тоа се луѓе кои што се во години, но не престануваат да работат. И во Република Македонија се разбира, тука е Сашо Ливрински неодамна изводе одлично CD со инструментална музика. Орска, минатата година, ако не се лажам, мојот драг пријател и колега Милан Завков. И има и некои помлади момци и дечки кои што се работат. Па ние имаме многу богата мелоритмика и гревота да не се создава и инструментална музика во Република Македонија. Јас мојето творештво го започнав со инструментална музика и потоа бев препознатлив повеќе години наназад. Значи како што споменав предходно, некаде моето музичко творештво е поделено. Би рекол, половина е на инструментално и половината, нешто повеќе од половината, вокално-инструментално. Значи, некаде околу 70 имам песни и спејани од различни вокални солисти и околу 50 орски мелодии. Добар дел од тие орски мелодии се снимани во Македонската радиотелевизија со големиот народен оркестар. За жал не постои чит оркестар.
и се помалку, како не се лажам, M3 студиото снима таква музика. Но јас си продолжив да се снимам по најквалитетните приватни студија, е во оваа пригода би сакал да го споменам. Студиото Анастасија, кое што е лоцирано во Скопје, во близината на Скопје. Љупчо во оваа пригода би го поздравил еден од најдобрите тон мајстори, Љупчо Павловски Бубе. Но снимаме и во студиото кај мојот внук Наум Джуклески. И задоволен сум и од неговата соработка. Моментов не е тука, некаде е во странство. Да. Но јас продолжувам да работам и понатаму. Си имам постојана екипа. Најчесто соработувам од пејачките со Сузана Спасовска и со Милица Кузмановска. Една песна убава испеа и Зуица Лазова и таа ми е долгогодишна пријателка, би рекол така. Со Зуица ве сближува и заедничкиот инструмент кој што го свири, да, и таа хармониката. Ето, така. Да. Таа е многу комуникативна, многу пријатна за разговор, да, за соработка. Но има тука и некои други, ја те го споменав на почетокот, покојниот Воја Становски, Злате Милошевски е тука, одличен вокал. Тука е Мишко Крстевски и со него соработувам. Но сега последните две години повеќе се насочив кон Охриѓани. Така. Мислам, луѓето кои што живеат во Охрид. Меѓутоа и коренот ве влече. Корените ми се тука, да. Најбавите моменти во животот, би рекол, едни од најбавите моменти во мојот млад живот, моралачки живот, ги поминав токму во Охрид. Така. Значи свирев по културно-уметничките друштва, свирев во Десарет година дена, уште како студент, би рекол. Музицирав, нема хотел кај што немам музицирано, свирено, тезгарено. Така. Но сега повеќе се посветувам на мојата творечка музика. И настапи по фестивали, по концерти и вака на телевизиски и радио емисии. Така, одлично. Колку хармониката е тежок инструмент за изучување? Па мене не ми беше тежок инструмент за изучување, веројатно се работи тука за наследен ген. Така. Значи, мојот татко свиреше хармоника, мојот стрико свиреше хармоника, мојот вујко свиреше хармоника. И веројатно заради тој наследен ген, се разбира, тој наследен ген го проложи мојот внук, Наум Джуклески, кој што е професор по музика во основното музичко училиште во Охрид. И мојата ќерка свири клавир. Тука, значи, не. Тука се, да, инструмент со дирки и се работи за инструмент со дирки. Мене не беше тешко, кога се сеќавам првата песна која почнав да ја свирам, беше Билјана Платно Белеш. И јас почнав со Билјана Платно Белеш, меѓутоа застанам до тука. Не, никогаш не престанав да свирам, имав подршка од многу пријатели и колеги и вика дека хармониката ми лежела, дека творештото ми лежело, так, и да си продолжам да си свирам додека ми мрдаат прстите. Так. Јас бев околу 13-14 години функционер висок во Министерството за внатрешни работи и во владата, бев професор на три факултети, но никогаш не ја заборавив, нито ја оставив хармониката. Так. Свиревте макар и за мирак на душата, свирев, што би се рекол. Да, да, постојано во секое слободно време. Домашни услови пред се и творев, компонирав, создавав и, како што споменав, се нанижа преко 120 музички дела. Одлично. Нека се нижат уште многу, ви што благодарам. Е она што ќе го слушнеме тука пред публиката на ИН. Па сакам да исвирам едно урок кое што го посветив на мој драг и пријател и колега, би рекол, по музиката, кој што за жал денове почина. Една нумера која што минатата година јас се ја снимив и ја посетив на големиот гитарист од Охрид, Љупчо Поповски Джаконче. Урото е насловено како Джаконче Влашкоро. Посветено му е на него и на сите власти во Република Македонија, но и надвор на Република Македонија. И ете да му се слави името, сакам да го исвирам во пригода тоа. Одлично, нека биде твоја ора во негова чест. Thank you.
Ете не повторно назад во студиото со нашиот разговор. Продолжуваме ние понатака, после овие прекрасни музички инструментални звуци. Кирил, исто така и вие сте професор во Основното музичко училиште во Охрид Методи Патчев. Вие сте по виолина професор. Јас веќе 16 години работам во Основно музичко училиште Методи Патчев. Еве прилика да ги поздравам колегите. Иначе Охрид е центар на културата и на збеднувањата, така да не жалам што дојдов овдека и што живеам веќе 17-та година во градот Охрид. Така. Колкав е интересот? Постои ли интерес кај учениците, кај младата популација за изучување току на виолината како инструмент? И колку е тоа тешко? Да, јас од секогаш сум имал доста број на ученици. Од самиот почеток во школото има доста голем интерес. Нашето школо исто во почетокот предава и оркестар дечина, значи од 5-6 одделение и нагоре, се собиравне во собиравне на мал оркестарче си правевне во школото и хор. И со тоа настапувавне на годишен, новогодишен концерт и во различни пригоди. Иначе музичкото школо, што да кажам, од секогаш имало интерес и ќе има. Така. Лесно научуваат децата или има некои кои што се откажуваат, например? Па, во ова време, како што е брзо време, што се вика, сите знаеме дека децава се на повеќе активности, со повеќе активности. Так. Одат на повеќе, дали курс по англиски, по македонски, по математика и различно. Музиката некој ја смета за анимација некоја, некоја за пополнување време, али претежно децата што идат во музичко се заинтересирани и интересот нормално од наша страна треба да биде поголем, се да му се садиме на детето обшта музичка култура и затоа понатаму да си се образува и да стекне едно музичко образование. Так. Колку технологијата си го прави своето и колку вие гледате да ги следите сите тие трендовски моменти? Еве, конкретно да кажам, голем број музички поп-рок хитовски рефрени се свират веќе и на виолина. Колку сето тоа гледате вие да го предочите? Сепак во музичкото школо, да речеме, ние изучуваме класична музика. Так. Што не е спорно, например, имало деца во ова 16 години работен стаж што ги има музичкото. Професоре, дали може да ми напишите некоја народна песна на ноти? И јас нормално викам, ако го исполниш, ако исполниш програмата, ќе напишем едно за рекреација во слободно време да си отсвириш. Така да не случајно, например, некои деца, некои сакаат некој хитовски рефрен да му се запиши, па јас тоа во слободно време, кога имам слободно време, го исполнувам, нормално зависи од ученикот како... Неговиот темперамент. Така, така. Професоре, кај вас на музички план новитети, покрај тие стотина дела кои што веќе се зад вас? Па, како што споменав пред малку, јас не мирувам. Јас сум пантарей, што ви рекле старите латини. Значи, течам постано, течам, се менувам. Да, имам нови 4 композиции, орски композиции и 2 нови песни, кои што чекаат ред за снимање. Значи, ќе работам периодов што следи на снимање на орските мелодии, но и ќе барам пејачи за песните две, кои што се мелодиски според мене многу добри, квалитетни. Едната е во 4/4 ритм, другата е во 3/4, значи популярно кажено валсерче, модерни културни мелодии и во овој период сакам тие песни да се снимаат, но и моите орски мелодии да ги снимам. Оти малко ги подзапоставив, мислам го подзапоставив инструменталниот дел. Так. И тие орачи се најдат, се надевам со Господ напред. Так. Некаде пролет или летото следната година на едно ново CD кое што ќе го печати најверојатно Мистер Компаниот и тој побара соработката да продолжи. Секако. А колку помладите музички имиња кои што допрва доаѓаат на македонската сцена побарале помош од вас?
предмалку кажавте бројни соработки со постарите, веќе звучни, покажани и докажани. А колку овие млади кои што се уште не ги знае публиката доаѓаат да побараат помош, можеби совет, стручен совет од ваша страна? Па имам такво искуство, да, имам такво искуство и во Скопје кога живеев. Така. Сега повеќе сум во Охрид, помалку во Скопје. И тука имам млади дечки кои што се интересираат, бараат некои, имам место и мелографирани, нотни записи, мелографирани ора, имам и книга која што е насловена како македонски ороводни ноти и која што е отпечатена во три различни изданија. И од таа книга ми бараат млади музичари, најчисто хармоникаши, но и кларнетисти. Одлично. Вие сте тука за секако вид на соработка, особено кога станува. Па секој сум отворен, да. Јас сакам да комуницирам, да соработувам и со постари, со помали, се разбира, и секој сум отворен за соработка. И секојаш оно што го имам како во себе, што го носам и како дарба, но и како искуство, го пренесувам без никаква љубомора или завист. Така. Кај мене тоа не постои. Од помладите исто, веќе кога ме прашавте за соработката, има млади групи из Охрид, кои што минатата година и предминатата година, па и сега бараат на некој начин совети од мене и со задоволство им ги давам тие совети, но и ги упатувам каде треба да се насочат. Едноставно, без никаква задршка или без никаква завист или љубомора, нема полошо од тоа. Несебично, да. Пресречен сум да ви кажам искрено што се радувам на туѓите успеси како и на своји. Им давам поддршка, ги мотивирам. Еве го спомнавте пред малку Џевад. Џевад секогаш кога ќе се најдеме, уште тој свири на повеќе мои песни. Не на ова CD, на предходното со Мирко Вретовски, кај Сузана Спасовска. Честопати знае да ми кажи, кога си ти покрај мене, едноставно ми даваш волја, желба, ме мотивираш да работам понатаму. Утие пренесувам мојата енергија кон луѓето и сакам да има што повеќе успешни луѓе во областта на музиката. Утие ние сме музикален народ и треба секој кој што знае и умее да си направи нешто, да си остави трага. Едноставно, мојот драг пријател, пред малку го споменам, Милан Завко, знаеше да ми каже, па и се уште кога ќе се видиме, Джукле, така ми ослова по презимето, Джукле, пошто сме си блиски, ние заедно свирахме во Академското културно-уметничко друштво Мирча Аце во далечната веќе 80-та година и понатаму. Ти си остави, значи, забележителна музичка лична карта во Република Македонија и никој не може тоа да ти го оспори и да си проложиш цел живот да си работиш на тоа, ти носиш убава музика, убави мелодии во себе, ти и тоа е дарба. Некој свири одличен репродуктивец, но нема дарба за творештво. Така, убаво кажено. Сосема за крај, Кирил, неизбешно е прашањето каде за новата година вашите ангажмани и каде ќе може бебе публиката да ви види вас? Па, еве, вака се уште сме во преговори. Па ќе биде во центарот на Охрид, еве, мала тајна нека остане за... Следна прилика ќе ни најавите, така, за посигурно да знае публиката. Во ред, во секој случај јас ви благодарам за одвоеното време, за поканата што прифативте да ни бидете гости во Импродукција и секако позади секој ваш новитет музички се разбира, ние сме тука. Благодариме. Благодарим уште еднаш. Неизбежно после сето ова е да се навратиме повторно на она што пред неколку викенди се случуваше во Швајцарија, поточно јубилејната годишнина од реномираниот македонски менаџер Хари Сековски. Неизоставен дел од големата забава во Палма, Швајцарија, беше и Цаки од групата Кисми. Со него малку поразговаравме околу бројните музички новитети. Ви го пренесуваме токму тоа. Цаки од групата Кисми го имаме тука на оваа голема забава во дискотеката Палма во Швајцарија оваа вечер. Цаки, како поминува оваа вечер? Па, како што гледаш и сама, прекрасна вечер. Ја очеков дека вакво нешто, меѓутоа ова на вистина е бум вечера, супер, атмосфера, лудница. Так. Од која датираат вашите познаства со Хари? Веќе ме навратам, може би, малце на назад? Па да, па можам да кажам слободно,
6-17 години, ако не и повеќе, Хари уште кога почна да работи со работа, се занимава со менеджерство. Мислам дека ние бевме меѓу првите кои што не донесе тука во Швајцарија и направивме концерт заедно. Така. Она што вечерва беше впечатливо, посебно твојот настап, ја крена публиката на нозе. Откаде таа енергија, откаде таа сила? Па баш ми е драго што е така и малку се изненадив, меѓутоа не до толку. И мило ми е што еве гледам генерации кои што не били ни родени тогаш, уште ги знаат нашите песни и мило ми е што живеат песните и енергијата прави самата публика и така на те понесува на бината. И... Што има ново на музички план за кај група Кисми? Па работиме, еве. Добро, снимаме две нови песни кои што чекуваме наскоро да излезат. Настапи има, но стоп, секаде каже што има побарувачка, колку можеме да стигнеме и така. Може ли да се очекува хит помеѓу тие две нови песни, како, ете, ако не, барем како милионерче, ма може би приближно како милионерче? Да, како милионерче мислам дека нема да има више хит никогаш, не од наша страна никој, меѓутоа се надеваме нешто приближно да направиме, така. Па ќе одлучи публиката да ќе си каже. Така. Каде за новогодишните празници? Па се още немаме одлучено, меѓутоа има некои две-три опции, па ќе видиме, ќе најавиме наскоро. Благодарам и многу успех понатака. Благодарам и на вас исто, беше чест. И после сите овие бројни новости кои што ги подготвивме токму за вас во оваа наша сцена, верувам и сум сигурна дека успеавме да го задржиме вашето внимание до самиот крај. Доколку е тоа така, повторна средба ќе ви закажеме за точно 7 дена. А ние да изразиме огромна благодарност до нашите нови пријатели, како што предходно кажавме, салонот за мебел Зенета, кој што се наоѓа на излезот од Охрид према Лескоец, од десната страна на главниот магистрален пат. Посетете ги, бидејќи навистина имаат преубави парчиња на мебел, она што како дел го гледате токму во студиото на Импродукција. И секако, голем поздрав и до нашите стари пријатели, бутиците Мис Сара од Струга. Голем поздрав до вас. Слушајте македонска песна и уживајте понатака во оваа емисија. Довидување!